Вакцините од сите светски производители кои добија зелено светло од надлежните институции, вклучително и СЗО, се безбедни за граѓаните, велат докторите. Отинивната основна функција е да создадат имунитет во битката со коронавирусот, за кој се чини дека нема магично да исчезне. Доктор Мири Кириас од Клиниката за имунологија вели оти единствен начин да се врати социјалната и економска стабилност е само доколку граѓаните се имунизираат. Можноста да се набават вакцини од повеќе различни производители е предност, смета доктор Кириас. И добро е што има повеќе производители за да може во пократок временски период поголем дел од популацијата на планетата да биде опфатен, знаејќи дека вирусот се шири со голема брзина на секаде, мислам, во целиот свет. Ако имавме само еден или двајца производители, ќе требаше многу време за да биде опфатен што поголем процент од населението. Секоја се испитува, иако се со различни механизми, главната цел на крај е иста, создавање на заштитен имунитет. Македонија, иако заостанува со вакцинацијата, сепак ќе може да учи од искуствата на земјите каде таа веќе е почната, смета доктор Кириас. Евентуални несакани ефекти кои би се појавиле кај одредени возрастни групи, како што е случајот со Норвешка, каде починаа 23 повозрастни лица, остава можност земјава да ја промени стратегијата на приоритетните групи. Следиме и за според тоа може да влијае на стратегијата што ќе се прави кај нас секако за која да биде да бидат првите групи, затоа што секако и во ниједна земја нели не можат сите одеднаш да примат вакцина, али многу е видно за да се направи добра стратегија кои да бидат прва, втора, трета група и така натаму на индивидуи кои што ќе ја примат вакцината. Во моментот ниједно од тоа што е објавено не се сериозни, не прават сериозни отстапувања како што за било кој друг лек или вакцина што се давала во минатото да отстапува драматично, секако дека секој ефект и сте што се случило мора да се репортира, а потоа се прават дополнителни испитувања да се види дали тоа било причината или не. Здравствените работници речи си една година се во постојана 24-часовна битка со корона пандемијата. За нив вакцината веќе требаше да биде стигната во земјава. Сепак прогнозите на докторите се дека доколку вакцинацијата стартува во февруари, животот полека би се враќал во нормала во текот на летото.